Оти ние можеме тука да си наброиме, да си испарафираме многу работи, меѓутоа како доаѓа до нив овој рамковен договор, додека да биде потпишан, додека беа лидерите на партиите во Охрид, Македонија има 20 мртви. Може ли некој на тоа да затвори очи? Тие принципи се добри, што се наведени тука, но се несоодветни. И сметам дека треба македонската јавност, ако има за тоа интерес и светската јавност, да знае дека рамковниот договор во самиот свој почеток не ја одразува суштинската реалност на ситуацијата во Македонија. Кој за тоа сакал да затвори очи? Кој сакал за тоа да биде премолчено? Дали некој странски фактор? Јас не знам. Но тоа не значи дека не можам овдека да го кажам. И го кажувам и останувам на тоа, дека не соодветствува на македонската реалност. Другите принципи да речеме за полицијата, изборувам малку поопширно, се извинувам што е така, меѓутоа реков дека се малку вакви седници и можности во животот на еден човек, сакајки или не сакајки. Изборувам опширно затоа што сметам дека македонскиот народ е во заблуда. Тој денеска е обсипан на вести, во вестници, од невладини организации, од разни емисари, од партиски доброволци, од различни мешетари, е обсипан со објаснувања дека ова е договор за мир, дека секој што е против тој договор е за војна, дека со овој договор се ќе биде постаро, дека ќе тече мед и млеко, без да излезе некој и суштински и реално да му каже од кај тргна работиве, а какви ќе бидат после ова. И мислам дека ние немаме право, како пратеници, како луѓе одговорни пред македонскиот народ, тие работи да ги премолчиме. Да видиме што пишува за локалните началници на полиција и да си предпоставиме како ќе изгледа тоа во живо. Односно, како ќе изгледа тоа во Тетово или во Гостивар после 6 месеци. Локалните началници на полиција ќе ги избираат совети на општините од листи на кандидати предложени од страна на МВР и истите редовно ќе комуницираат со советите. Ја не знам дали вие планирате, као пратеници, се обраќам на сите, али македонци, ама македонци, кога ќе заврши цела ова пародија и фарса, да одите во Тетово. Некои кои што ќе коалицираат со Али Ахмети ќе може да одат во Тетово. Тие што нема да коалицираат со Али Ахмети, планираат ли да отидат во Тетово, ама да не бидат пратеници, да им заврши мандатот? Тоа значи дека вас ќе може терористот што денеска пука и убива македонци, затоа што нема да го идентификува никој од вас, ќе нема политичка волја да се затворат тие, ќе ги амнестирате. Тој ќе биде полицаец, оти нема да може да бидат во полицијата примени најнебитните терористи, ќе бидат најинстакнатите, најдокажаните, затоа што ќе им треба имунитет од државата. Тие ќе бидат полицајци кои што вас ќе ве легитимираат во Тетово и во Гостивар, и ако не им се допаѓа нешто кај вас, може да ве измалтретираат колку што сакаат, и понатака ако се спротивставите, ќе може да кажат дека се спротивставиле на апсење и вие да бидете криви. И во тој случај требаше да гласате за алтернативниот пат, што ќе оди преку Македонски Брод за да одите за Охрид. Доколку мислите да одите за Охрид, а да го
поминете тето, односно да не влезете во тето. Ако некој пат во живот повторно се вратат работите како што некогаш биле. Ајде да не речам Теарце и Лешок. Јас така ги гледам овие работи. Оти во тетове во Гостивар, советот не може да биде ни приближно избалансиран, не може да биде одраз на оваа ситуација што имаме во парламент, туку на некои други бројки и проценти ќе биде одраз. Што значи дека ќе биде албанец. Што не значи дека до сега не бил. Имало оваа коалиција во знак на доверба, имаше и поставуваше. Меѓутоа, од утре ќе бидат терористи началници на полиција. И многу ме интересира за пратеничката група на СДСМ, дали ќе излезе некој да контрира на ова, или ќе молчите од страф од терористите. Тоа сакам да го слушнам. За консензуалната демократија. За Уставниот суд, 1/3 од судиите ќе се избира од страна на собранието со мнозинство од вкупниот број пратеници, која ќе содржи мнозинство од вкупниот број на пратеници кои тврдат дека припаѓаат на заедниците кои што не се мнозинство, односно мнозинско население во Македонија. Ова постапка ќе се применува и при изборот на народниот правобранител и на тројца членови на судскиот совет. Тоа е прво ниво. Уставен суд и народен правобранител. Ке може ли не да концентрират малку касно? Молам, престанете сега, да го ослободиме да зборува, кој се добил збор. Уставните амандмани и Законот за локална самоуправа нема да може да се усвојат без квалификувано мнозинство на 2/3 од гласовите, во рамките на што ќе мора да има мнозинство од гласовите на пратеници кои тврдат дека припаѓаат на заедниците кои не се мнозинско население во Македонија. Значи, Уставен суд, народен правобранител, уставни амандмани, Закон за локална самоуправа. 4. Понатака, закони кои директно ги засегаат културата, употреба на јазик, образование, лични документи, употреба на символи, како и закони за локално финансирање, локални избори, град Скопје, општински градоначалници, ќе мора да постои мнозинство од гласови, во рамки на што ќе мора да има мнозинство од гласови на пратеници кои тврдат дека припаѓаат на заедници кои не се мнозинско население во Македонија. 5 ниво. Јас немојте да ме разберете дека не сум демократ, дека сметам дека не треба албанците да се изјаснат за сите овие работи. Меѓутоа, што е ако не консензуална демократија на сите овие 5 нивоа, услов да биде пола да се изјаснат, ако не, нема ништо од тоа. Па се укинува она што се нарекува механизам, просто мнозинство, апсолутно мнозинство, 2/3 мнозинство, оти ништо од тоа нема да важи. Вие можете да имате 80 пратеници за промена на устав. Меѓутоа, под претпоставка дека има 25 албански пратеници. 12 се изјасниле. Не ви важи промената на уставот. Ќе се доведеме у позиција на шах. Никој пат ништо да не може да се смени. И верувајте, тоа е дефиницијата на пропаста. Кој ги ограничува пратениците кои што не се македонци да поднесат барања за промена на устав? Еве 25 се не се доволно. Ќе земат 5 пратеници од СДСМ, ќе станат 30. Ќе ги поднесат промените на устав. Нека не убедат. Нека излезат, нека кажат, вака е, вака е, вака е. Еве, нека земат 5 пратеници од ВМРО ДПМН. Гледам, реагирате од место. Ако ги убедат пратеници од СДСМ, предпоставам дека би можеле да убедат и пратеници од ВМРО. Меѓутоа, утре еден од нив да не биде задоволен као некои што провоцираат од место, цела држава ќе биде закочена во сите можни механизми. Што е тоа ако не